Ден денеска сите го зборуваат тој олимписки маратон, каква утка. Зошто утка? А после ќе ти ја образложам утката и со последици. Како може ти, една Франција, да си дозволи да организира олимписки маратон, да го направи комерцијален маратонот, за да помине патеката секаде низ градот, знаменитости, споменици, не знам што. Нивните Французи, што се бренд во европска атлетика, од прво до трето имаат и најдобар резултат у маратон од Французин, Морхат Амдуни. Како они се бунеа за патеката? Значи, сите сакаат резултат да направат, така? Да. Како може ти да го направиш со вкупна елевација 460 метри? Ти маратоните кога имаат и 50 метри елевација, па вака ги гледаат маратонците, ама викаат, ајде. 450 метри, ти замисли 450 метри вкупна елевација да качиш. И таа Французинката што беше со нас у Фонт Ромеу, што требаше да трча за Франција, она ни ја покажа бруталната угорница на 28 километар, цела снимена, вика, погледнете, вика, не ми се трча ради неа. Како, вика, јас ќе направам резултат? Вика, национална рекордерка сум, вика, во полумаратон.